Македонија има петата најголема стапка на смртност во Европа од загадувањето на воздухот, а 85 до 90% од сите емисии на сулфур диоксид во земјава доаѓаат од електраните рек Битола и рек Осломе, алармираат екологистите. Тие побараа институциите да ги спроведуваат законите и да ги задолжат двата индустријски капацитети да користат значително помалку загадувачки енергенси. Алармираме рек Осломе да се ревитализира со значително помалку карбон интензивно гориво и секако да се инсталира десулфуризаторот во рек Битола. Црните ефекти од аерозагадувањето ги потврдија и од Институтот за јавно здравје, според чии статистики годишно околу 1000 лица го губат животот поради нечисти загаден воздух. Ние сме една црна дупка во Европа по однос на користењето на јаглен, ние и околните земји. Одамна Европа полека го напушта јагленот во големи количини. Енергетски ефикасните начини на живење се веќе секојдневни во Европа. Кај нас е крајно време бар нешто да почне. Екологистите на двете најрелевантни институции, Институтот за јавно здравје и Министерството за животна средина, им предадоа уметнички инсталации во форма на силуети на луѓе со порака да се намали загадувањето на воздухот од согорувањето на јаглен, но од ресорното министерство не дојдоа на настанот да ја примат пораката.